Ново видео интервју на телевизија Република. Со мене во студиото е директорот на спортскиот центар Борис Трајковски, господинот Златко Перински. Добар ден, добре дојдовте. Добар ден. Ве поканив во студиото на ова премин од топлото кон постудено време, време кога сите оние рекреативни физички вежби, луѓето што ги практикуваат, граѓаните на Скопје и пошироко, се префрлаат од надвор, од, би рекол, она патека за трчање покрај кејот, внатре во спортските сали. Спортскиот центар Борис Трајковски е еден од редките кој што нуди повеќе физички активности, односно активности за рекреација, чинам над 13 активности. Па, ако може да дадеме натика што се нуди спортскиот центар Борис Трајковски и со што се спорт може да се рекреираат и занимаваат, нели, граѓаните на Скопје. Значи, веќе подолго време, повеќе од еден месец, скоро сите наши ресурси се во подготовка, ангажирани во подготовка на зимската сезона, во сета онаа припрема на арената, припрема на лизгалиштето, припрема на базенот за зимскиот период кој што следи, така да можам да кажам дека сите наши капацитети се спремни за она што не чека, тоа е зимата. Сите граѓани кои што се заинтересирани да спортуваат во центарот ќе добијат максимална услуга. Како најголем спортски центар во Република Македонија, а можам да кажам и во регионот, практично нема спорт кој што не можеме да го спроведеме. Имаме околу 15-тина содржини кои што се фиксни, статични во текот на цел секојдневието функционираат, но тоа не значи дека не можеме да спроведуваме и останати спортови како што се бадминтонот. Со поделбата на сала можеме да организираме и интернационални тениски турнири во големата арена. Практично тој аспект на мултифункционалност на Борис Трајковски доаѓа до израз оваа сезона и на било која потреба на нашите корисници ние можеме да одговориме. Така, рековме дека овој еден од поголемите, нели, во регионот спортски центри, освен тоа што има сала, има и базен. Но има и она специфика која што почна од неодамно, пред неколку години, тоа беа зимските спортови, хокеот, уметничкото лизгање. Како стоиме на тој план? Има ли, колкава е заинтересираност? Заинтересираност е значителна. Значи, за прв пат во Република Македонија пред 4 години се промовираше тренажен процес по уметничко лизгање. И тоа е наистина една импозантна вештина и многу ми е драго кога имам прилика да ги гледам тие дечиња кога тренираат на лизгалиштето, на вистина изгледа премногу убаво. Премногу ми е драго кога сум таму и кога се дружиме заедно. Правиме две представи, едната е околу нова година, едната е по повод завршеток на сезоната. И ова нека биде јавен повик за онаа предновогодишна представа, сите оние кои што ќе имаат прилика да дојдат. На вистина е не секојдневно нешто кое што се изведува во рамките на лизгалиштето во склопот на Борис Трајковски. Хокејот и изминатата сезона и ова го спроведуваме заедно со Федерацијата за хокеј. И навистина има и тамо одличен интерес. Планираме некаде сезоната, исто како и минатата, да почне помеѓу 10 и 15. Секако тука зависиме и од атмосферските влијанија. Значи, кога ќе имаме константна температура под 7-18 степени, тогаш веќе сме во можност да го ставиме во функција и секогаш е во тој интервал. По повод 13 ноември празникот, во принцип секогаш имаме значајни случувања во Борис Трајковски и пуштањето на зимската сезона официјално гледаме да биде во тој интервал помеѓу 10 и 15 ноември. Базенот, еве вака сега ќе ги опфатиме, нели, содржина по содржина, пошто да дадеме една слика, една представа, можеби идеја и да поттикнеме некој да почне да се рекреира и да спортува. Базенот нуди исто така повеќе офат на поширока публика, од деца до постари и, нели, оние кои што се во пензионерските води ги уживаат плодовите на света работа за сега, нудили нешто ново, што се нуди тој простор? Значи, базенот од минатиот септември има продолжено работно време. Наместо од 10 часот изутрина, сега работиме од 7 часот изутрина. Се со цел за промоција на овој проект кој што го промовиравме исто во септември, а тоа е проектот рекреација пред работа. Значи, многу е битно и тоа е пример во сите поголеми европски и светски градови. Согласно динамичното темпо на живот, луѓето немаат време во текот на денот да спортуваат. Затоа, ние се потрудивме да им овозможиме пред работа да дојдат да се рекреираат и да се испливаат. И при тоа, за да го испромовираме сето тоа, предвидовме и бенефицирана цена
од само 1000 денари за 7 пати неделно, месечна членарина. И тоа е навистина достапна цена скоро за сите граѓани, не само во градот Скопје, во Република Македонија. И можам да кажам дека постигнавме многу добар успех затоа што месечниот број на посети минатата година и сега ни се зголеми за 5000 по месец. Значи, од 7000 просечна посетеност на месечно ниво, сега имаме 12000 посетеност и тоа е навистина една импозантна бројка и импозантно зголемување за толку краток период. Исто така како новите... Се држат ли обуки за деца, за непливачи, за... Така е. Значи, во рамките на пливачкиот базен работат неколку школи. Интензитетот на школите најчесто е во од 17 до 21 часот. Но како новина, исто така од септември која што ја воведовме, е тоа што и во време на тренинзите базенот е отворен и за рекреативни посети. Значи, претходно од 17 до 21 часот не можеше рекреативец да дојде, да плати билет и да плива. Сега може. Значи, базенот е отворен во текот на целиот ден за рекреативни посети, покрај тренажниот процес. Дополнително, тука разработивме и еден социјален аспект, значи, веќе четврта година ја продолжуваме соработката со Дајте ни крилја. Тоа е здружение кое што се бави со дечиња со посебни потреби. Значи, спортскиот центар Борис Трајковски не е само бизнис ориентиран, него помага и на социјалната категорија да ја наречеме. Дечињата со специјални потреби тренираат под закрила на ова здружение и навистина има подобрување во нивната психофизичка состојба. Во таа насока сега планираме да направиме уште еден меморандум за соработка со специјална олимпијада. Специјална олимпијада е здружение на граѓани која што постигна импозантен успех на тоест во оваа година, така да се трудиме да овозможиме Борис Трајковски да биде и нивен дом, значи да можат да тренираат, да ги развиваат своите вештини во насока на национални успеси. Значи, многу е битно да не бидеме само бизнис ориентирани, да имаме и социјален аспект на функционирање, бидејќи сепак сме јавен објект, а при тоа да работиме рентабилно. Податоците кои што како бројки ги гледаме од изминатата година до сега, покажува дека се движиме во права насока. Значи, бројките се на секое поле се зголемуваат, независно дали се работи за рекреација или за клубови. Базенот работи навистина со полна пареа и можам да кажам дека е можеби меѓу 10 светски базени кои што работи рентабилно. Значи, во принцип, базени како јавни објекти, многу тешко е да најдете модул за да работи продуктивно, не би можел да работи, меѓутоа да работи рентабилно, да работи на некоја нула. Нашиот базен го постигна тоа ниво. Така. А го спомнавте измената на работното време, нели, за она пливање пред работа, рекреација пред работа, тоа е една прекрасна идеја. Но го изменивте и работното време и во фитнес салите. Да. За да може да се прилагоди, нели, на онаа популација која што оди на работа, па го продолжи втечином до 21 часот. Не, до 23 часот, до 23 часот е фитнесот, меѓутоа го продолживме на место од 10 часот изутрина и фитнес центарот почнува од 7 часот изутрина. И тоа го направивме бидејќи моделиравме пакет услуги кои што вклучуваат базен, фитнес центар, сауни, значи на некој начин микс на сите наши понуди. Исто така има огромен интерес, за преку 100% ни се зголемени членовите кои што активно тренираат во фитнес центарот и тоа е само оној показател кој што кажува дека одиме во добар правец, кој што се развиваме во добра насока. Има ли тука новини? Се воведуваат ли новини во работата? Што опфаќа се еве фитнесот? Кои се групи ги опфаќа? Значи, ние имаме фитнес центар, тоа е познатата теретана. Не верувам дека некој од граѓаните, барем на градот Скопје, не бил барем еднаш да ја види. Тука е аеробик и пилатес центарот. Исто така имаме и йога центар. Тоа е исто многу интересна новина, се надевам дека ќе имаме прилика да ја спомнеме во интервјуто. И сега изминатиот месец ја воведовме и зумбата како новина во фитнес програмите наши. Значи, на некој начин ги опфаќаме генерално поголемиот дел од сите оние фитнес програми кои што се застапени и кои што реално највеќе се користат од нашите граѓани. Значи, ние нашата понуда не е пластична, ние постојано, дури можеби и пречесто ја адаптираме спрема потребите на граѓаните. И во таа насока ги генерираме сите проекти, продолжување на работно време, правење на пакет понуди, намалување на цени, се со цел да бидеме најдостапен центар во републиката и да овозможиме на што е можно поголема маса на народ да дојде се прилагодувате всушност кон потребите за да може да се одржи сето тоа. Беве да речеме дали имате програми за бремени, за трудници.
тоа е тоа што сакав да го кажеме. Значи, тоа е еден, за мене, многу корисен проект кој што го спроведуваме заедно со Министерството за здравство. До сега имаме преку 70 бремени жени кои што дошле и оној блажен период, онаа блажена состојба која што ја минуваат, ја поминуваат на некој начин на одредено ниво на релаксација во Борис Трајковски. Зашто? Значи, вежбите се многу специфични и се 100% прилагодени спрема состојбата во која што се наоѓаат. Интензитетот на вежбање е сосема безопасен за нивната состојба. Дополнително, за да ја зголемиме безбедноста, благодарение на Министерството за здравство, имаме постојано доктор кој што е присутен на вежбите, за да бидат вежбачките посигурни. Фидбекот кој што го добиваме од трудниците е феноменален. Ова е бренд во светот, јогата за трудници е бренд во светот и чини многу пари. Кај нас е апсолутно бесплатно. Значи, вие можете само да дојдете бремена жена кај нас, само треба да извади потврда од матичниот гинеколог дека е во здравствена добра кондиција, само таа треба да ни ја приложи и она може да почне да вежба. Нема никаков финансиски надомест кој што треба да го плати кон Борис Трајковски. Значи, тоа е навистина еден значаен проект за целото општество. Така. За здравјето и за мајките и за бебињата и воопшто за целата популација и за вас okay. како промоција, бидејќи бесплатна услуга е нешто што ретко може да се добие. Лани, цело време зборуваме дека се зголемува опатот на посети. Лани, колку што можев да најдам некои податоци, сте имале некаде околу 670.000 посети, директни. Да. Годинава како ќе ја завршите? Годинава минимум 10% ќе бидат зголемени, затоа што сите овие адаптации на нашата понуда и оние бројки кои што ги пратиме на месечно ниво кажува дека минимум за 10% би требало да имаме зголемување на посетеността. Значи, сега кога збориме за бројката од 670.000 посети, убаво кажавте, тоа се директни посети. Значи, луѓе кои што посетиле спортска содржина, кои што дошле на концерт, на утакмица и така натака. Но има тука уште една дополнителна бројка, чисто за илустрација на граѓаните да им стане јасно колку е посетен центарот. Значи, ние имаме и закупци, има аутлет, има продавници, има дополнителни услуги кои што ги нуди центарот. И ние во нашата, може би ова и не толку прецизна математика, но еве некоја груба апроксимативна проценка е дека уште толку ние имаме индиректни посети. Значи, фамилии кои што доаѓаат во шопинг, во оние сите аутлети. Има игротека тука. Игротеката е тука, да, картингот е тука и така натака. Значи, имаме многу содржини кои што ги вбројуваат овие индиректни посети. Така да во Република Македонија, знаеме, имаме 2 милиона жители, а ние имаме над милион заедно директни и индиректни посети и тоа е стварно импозантна бројка. Значи, ние обслужуваме огромна маса на народ. Го спомнавте, од директните посети ги спомнавте оние што присуствувале, нели, што посетиле концерт или спортски надпревари. Вардар веќе не игра во спортската сала Борис Трајковски. Тоа е од објективни причини. Добро. Да. Затоа велам, значи, ние, нашата понуда воопшто не е пластична. Значи, ние постојано ја адаптираме спрема потребите на граѓаните. Реално, ние имаме намалување на приходната страна заради тоа што Вардар си има собствена арена. Меѓутоа, само како илустрација ќе споменам, процентот на приход од рекреација, од сите овие понуди кои што ги правиме, ни е зголемен за 7% од бруто приходот. Што значи дека практично загубата од Вардар која што имавме минатата година, ние скоро во целост ја покривме од рекреативните посети. И тоа е само за една година. Значи, тоа е огромен напредок на центарот. Кога би бил и Вардар тука, ние би имале 15% бруто зголемен приход. И тоа е многу добра бројка, многу добар напредок за толку краток период. Сега, неодамна имавте една содржина нова таму, беше спортот и семејните вредности, може да се дружат заедно спортисти со цели семејства, деца, беше посветено на децата и развојот на спортскиот дух кај нив. Салата беше поделена на три да. Терени. Се задржува тоа или? Да, тоа е проект поделба на сала. И од овој проект очекуваме многу, бидејќи со поделбата на салата направивме три паралелни терени. Тениско игралиште, кошаркарско игралиште и игралиште за ракомет на специјална подлога за ракомет наречена Герфлор.
оваа поделба на салата првенствено служи за рекреативни и тренажен, за рекреативни посети и тренажен процес. Кога направивме анализа минатата година, колку е процентот на посетеност на малата арена, во споредба со големата арена, видовме дека има многу голема разлика. Значи, цената за закуп минатата година на големата арена ни беше висока за наши услови. Сега со поделбата на салата, овозможихме таа цена за закуп да се намали за 50%. Ма можам слободно да кажам и да се пофалам дека ракометното игралиште е скоро целосно изнаемено, исто така и кошаркарското, а за тениското игралиште веќе од поодамна нема слободен термин, уште пред да го промовираме проектот, бидејќи такво тениско игралиште може би и за прв пат во Европа се прави. Оно што е многу битно е што све е монтажно-демонтажно. Значи, ние имаме сертифицирана акрилна подлога од Светска тениска федерација, која што можеме да ја извадиме и повторно да ја ставиме. И тоа многу мал број на спортски центри можат да се пофала дека имаат таа можност. Ние тоа го овозможивме за нашите граѓани. Спортот и семејните вредности е еден проект кој што го реализиравме заедно со Агенцијата за млади и спорт и Сојузот на спортски федерации. И исто е на некој начин од оној социјален карактер кој што треба да ја карактеризира обществената одговорност, ајде да кажеме, на Борис Трајковски. Која беше идејата? Согласно динамичното време на живот, многу малку време поминуваме со нашите семејства. Во насока на дружење, на забава, го организиравме овој настан да дојдат родители со дечиња, со цели семејства, да во наводници се надпреваруваат против други семејства. Значи, се беше одревијален карактер, оде не беше некој надпреварување за прво место, се е одревијален карактер, бидејќи на прво место ни беше дружењето. Мислам дека иницировме нешто што може да биде како тековен проект, а и се надевам дека ќе биде така, затоа што оно што го видовме од изразот на дечињата кој што беа во Борис Трајковски тој ден, кога го реализиравме проектот, навистина ни даде една слика дека сме направиле прав погодок. Особено тоа што има можност да се запознаат со дел од спортските звезди, нивните идоли, кои што беа таму и учествуваа во организацијата на тие игри, помагаа, беа суди. Така. Каква беше реакцијата нивна од таа блиска средба? Тоа е дополнителен мотив за нашава младина да ја насочиме кон спорт. Значи, првенствено беше фамилиарните вредности, дружењата и цела она забава која проживме. А како нус појава е тоа што овозможивме на некои дечиња за прв пат да влезат во центарот. За прв пат да влезат во големата сала каде што се постигнати најголемите спортски успеси. За прв пат да се видат со Врбица Стефанов, со Вале Радулович, со Томи Стефановски. Значи тоа се икони во спортот, во македонскиот спорт. Тоа треба да даде еден инпут и дополнително да ги мотивира и родителите, а и дечињата да се заинтересираат за одреден тип на спорт. Значи вие не можете да засакате нешто ако не го знаете. Идејата беше да влезат што поголема маса во Борис Трајковски, да види каде игра кошаркарска репрезентација, каде игра ракометна репрезентација и сите останати спортови кои што се одвиваат во Борис Трајковски, и да им даде дополнителен мотив да и тие дечиња се насочат на спорт и здрав начин на живот. Тоа е една од главните предлоги на центарот. Заврши сезоната на аквапаркот, тоа е една содржина специфична во рамките на спортскиот центар Борис Трајковски, воопшто и во Скопје, повеќе забава и повеќе посетено на она што рековме семејните вредности, затоа што доаѓа семејства со деца, да, за да може нели малку да уживаат кога е изгорен жешко надвор. Како помина сезонава со аквапаркот? Имавте и за тука пакети кои што ги нудевте семејни? Да, промовиравме семејни карти, се со цел да бидеме подостапни за поголема маса на граѓани да можат да не посетат, да се дозволат да не посетат. Имавме бенефицирани семејни карти. Ова е трета сезона на работење на аквапаркот и е рекордна. Значи, во изминатите две сезони имавме просек на посетеност околу 30.000 по сезона. Оваа сезона имавме 42.000 посети. Значи, имавме долго и суво лето и тоа придонесе кон зголемувањето на бројот на посети, но и добрата поставеност на работите внатре во центарот. Значи, во текот на целото време на функционирање на аквапаркот имавме 36 спасители, вклучувајќи и докторски екипи кои што се грижаа за безбедноста на капачите. Организираноста од страна на кадарот кој што беше ангажиран за функционирање на аквапаркот беше беспрекорна. И сето тоа придонесе да направиме разлика во плюс од 40% зголемување на посети од минатата година. И тоа е исто така една
импозантна бројка и тоа ни даде дополнителен мотив за до година да уште подобро ја адаптираме нашата понуда, за уште повеќе да ја надминеме, да го надминеме оној лимит од 42.000 посети како рекорд поставен оваа сезона. Ке ве цитирам од една ваша изјава. Спортот ке ве одлече од сите пороци на модерното живење, овозможува рекреација и вадење на негативната енергија, а понатаму и за помирен сон и, односно, ке даде еден главен фокус кој одржува во живењето. Најдете еден час дневно за рекреација, повикавте неодамна, обрекајќи се до помладата генерација. А, вашата работа во спортскиот центар Борис Трајковски, ја сметате како дел од спортот и дали имате време вие лично да учествувате да нели ни сите спортски активности што ги нуди спортскиот центар? Јас, значи, одвојувате ли вие време за спорт? Да. Па каков пример би било ако не би одвојувал? Значи, согласно продолжувањето на работното време на фитнес центарот, так. Пред работа доаѓам и вежбам во фитнес центарот, во утринските часови највеќе ми одговара во тој период затоа што понатака согласно тековните дневни обврски искрено не наоѓаме доволно време да се рекреираме, така да пред работа денот го започнуваме со спорт. Целта на нашето функционирање, на постоењето на Борис Трајковски како објект е да овозможи што е можна поголема достапност на што е можна поголема маса на граѓани. Во таа насока што на почетокот споменавме, ние постојано ја адаптираме нашата понуда, значи воопшто не е пластична. Доколку ние немаме посети, доколку ние не сме искористени, ние немаме зашто да функционираме. Ако оставиме ние само да функционираме за официјални надпревари, за Лига на шампиони, ние не би можеле да го издржиме темпото на функционирање. Во таа насока ние го промовираме спортот како вредност која што треба да даде дополнителен правец на сите оние дечиња во развој. Па затоа од најмали нозе ние почнуваме да ги промовираме преку спортот и семените вредности нашите објекти. Во иднина планирам исто така да спроведеме на ниво на училишта да можат дечињата да дојдат да не посетат низ една прошетка низ арената. Не само низ арената, туку и аквапаркот, или изгалиштото, и базенот, да ги видат сите наши капацитети. Тоа ќе даде резултат и ќе насочи повеќе дечиња кон спорт. Ако седиме статично и ако не преземаме ништо, никој нема сам да ни тропне на врата. Значи, ние директно зависиме од малопродажбата, се реорганизиравме внатре и сега веќе не чекаме некој да ни дојде на врата. Него одиме, ние се продаваме. Ние се нудиме и ние се адаптираме спрема потребите на граѓаните. Морам да ме прашам вака. Доаѓате од приватниот сектор и ова вие прва јавна функција. Колку време сте директор на спортскиот центар? Околу 15 на месеци. Така. Имаш ли потреба за голема промена внатре? Што воведовте од приватниот сектор во јавниот сектор? И колкава е разликата во работата помеѓу јавниот сектор и приватниот сектор, имајќи ги предвид сите оние нели зафати за градење на една бизнис атмосфера, амбиент во Република Македонија? Предходно работев да скоро 5 години во приватен сектор и токму од тамо ми доаѓаат овие мотиви да не чекаме работата да дојде кај нас, него мораме да ја најдеме ние. Адаптацијата моја од приватен кон јавен сектор не беше воопшто тешка. Можам да кажам дека беше малку не секојдневна, бев изненаден колку време им треба на луѓето што работат со мене да им се смени тој мајндсет дека треба само иницијатива да покажат. Тоа може би ми зема најмногу време и енергија, може би и се уште ми зема. Во таа насока секојдневно работиме со нашите вработени и се трудиме да им објасниме дека ако седиме и чекаме некој да ни каже што треба да работиме, ниту кариера ќе имате, ниту ќе направите некој значителен резултат во вашето работење, ниту нешто ќе се случува. Значи, таа е таа статика, одиме по права линија, нема ниту губиток, ниту тренд на зголемување на приходи, нема ништо. Не функционираме веќе така во центар. Значи, тоа е комплетно променето. Имаме комплетна нова реорганизација секторска и постојано се трудиме да зголемуваме членство. Значи, не само од рекреативниот спорт, туку и од професионалниот спорт. Владата на Република Македонија овозможи преку либерализацијата на пазарот за струја да излеземе и да купуваме струја. Со тоа ги намаливме оперативните трошоци за повеќе од 30%. Тоа па ни овозможи да ги намалиме цените за професионалниот спорт. Значи, ние имаме...
ние имаме намалување на цените за федерациите, за закуп на големата арена за 50%. Тоа никој не го направил до сега. Затоа елам, значи, нашата адаптација и искуството од приватниот сектор ни помогна многу да се фокусираме на главните проблеми, да видиме каде најмногу губиме, каде можеме да добиеме, каде сме го достигнале пикот, па мораме да правиме некоја дополнителна анимација за уште тоа да, за уште тој пик да го зголемиме. Значи, постојано ги формулираме нашите задачи во цел на зголемување на посетеността, не само од професионален спорт, како што рековме, туку и од рекреативен. Бидејќи ние не можеме како центар да промовираме нови спортски клубови, ние го даваме сервис. Така. И во таа насока нас и рекреативниот спорт ни е значителен дел од на приходната страна. Колку вас ве мотивира тоа што да речеме државата, нели, се вложува и вложува во спортот? Дали тука вие наоѓате вашата инспирација која понатаму ја пренесувате, да речеме, на вашите вработени, покрај тоа што, нели, како и мотив еден да од приватниот сектор преидете во јавниот сектор? Значи, како никогаш досега имаме инвестиција во спортска инфраструктура. И тоа не може никој да го спори. Тоа се гледа. Не само што е дополнителна мотивација, туку и огромна обврска. Значи, спортскиот центар од 2006 година до сега е прераснат во едно импозантно издание кое што може да се мери со најголемите европски центри. Значи, ниту еден европски центар нема волку содржини кои што тековно се одвиваат во текот на целата сезона. Вие имате спортски центри кои што се адаптирани специјално за таа намена, имаат мултифункционалност, може да се изведуваат повеќе спортови, меѓутоа немаат тренажен процес тековно во текот на целата година како што имаме ние. И тоа е навистина едно огромно поле за работа. Не само што дополнително ме мотивира, туку јас имам и обврска сето тоа да го спроведам. Тоа ми е мене работат. И во таа насока се одвиваат нашите активности. Во промоција на спортот и спортскиот начин на живот. Ние не можеме да поставиме цели дека сакаме да зголемиме рекреацијата за 10% во 2015 година, а да не направиме ништо со понудата. Тогаш ако не направиме ништо со понудата и 2014 би била зголемена, нели, посетеността за 10%, мораме да се адаптираме ние како давачи на услугата кон потребите на граѓаните. Ако бидеме статични, не можеме да ја зголемиме. И во таа насока резултатите ни се и ке не можеме ни да се наметнете и да повлечете и нови, и оние што не се рекреирале да почнат да се рекреираат. Република ги следи промените што се случуваат во делот на спортот, а и во делот на спортските понуди што ги нуди спортскиот центар Борис Трајковски. Ви благодарам за учеството ова утро, бидејќи го снимаме наутро во телевизија Република. Се гледаме повторно, се следиме со новите активности и новите понуди што ќе ги нудите кон сите граѓани во Република Македонија. Ви благодарам на поканата. Тоа беше најновото издание на интервјуата на телевизија Република. Со мене во студиото беше директорот на спортскиот центар Борис Трајковски, господинот Златко Перински. Следете ме со нови интервјуа, со нови извештаи од настани.